се фестивал на музика на 20-тиот век, по четврти пат годинава, 9 и 12 април. Идејата за овој фестивал пред 4 години се појави. Тргнав од тоа да во Македонија, освен филхармонија и некои инцидентни концерти и Скопскиот джез фестивал, имаше една огромна празнина од музички изменувања, пред се концертни, па дојдов до заклучок дека треба се направи нешто што би направило пресек на сите музички избиднувања во светот што се случуваат. Од друга страна, Македонија не е така богата држава да може да се приушти да прави фестивали за сите тие посебни правци кои се проявуваат во последните 20-тина години. Така да синтезис и името, самото значење на името синтезис, спојување на различни делови во една целина, го потврдуваат, ја потврдуваат оваа идеја. Четврта година, спомнав и на почеток, да спомнам некои имења кои учествувале до оваа година. Ардити квартет, Блейн Рейнингер, Стефан Микус, Иктус квартет и многу други музичари од цел свет. Годинава синтезис започнува на 9 април со Трило Гурту. Има перформанс на Грабуловски, уметници со својата сопруга, уметници од Прилеп. Втората вечер, Дауд Паши Намам, European Mozart Foundation. Таа е фондација која постои веќе повеќе од 40 години. Да напоменам само некои имења кои се во бордот на таа фондација. Тоа се Жак Ширак, Жак Делор и многу други, многу имења од музичкиот свет, као што е Пендерецки и така натаму. Ова година во Македонија они настапуваат за прв пат, доаѓаат за прв пат, доаѓаат 12 музичари, млади музичари, талентирани кои ќе свират современи композитори. Третата вечер се музичари од Грам, квинтет Гудачки од Лион. Они ќе свират, односно ќе направат еден перформанс, музички перформанс, пред се пишуван, музиката е пишувана по текстови на Рилке од страна на млади француски композитори. Концертот ќе се одржи во Младински културен центар во киносалата. Ќе има многу светло, ќе има делови од специјални делови арт, piece of art од Франција што ќе ги носат со себе. И последната вечер во Дом на армија, пред се ради клавирот, Стенвејот, кој е единствен во Скопје, кој се наоѓа баш во Дом на армија, Роджер Ино, пианист од Велика Британија. Да кажам дека годинава имав поддршка за овој фестивал, прво од Министерството за култура на Република Македонија, и второ од една швајцарска фондација, Про Хелвеција. Би спомнала и за картите, билетите. Годинава ќе бидат многу ефтини во споредба со други концерти кои се случува годинава. Ќе бидат, најскапата карта ќе биде 200 денари, тоа за Трило Гурту и за Марија Жоао, а другите ќе бидат по 100 денари.